Општина Терце веќе ги чувствува бенефитите од промената на живините улични светилки со енергетски ефикасни неонски светилки. Активност која се изведуваше во рамки на проектот на УСАИД за општински стратегии за климатски промени, кој го спроведува Милиеу Контакт Македонија. Во тек е вториот проект кој се реализира во Општина Терце, овој пат посветен на фармерите од Општината. Бидејќи од промена на уличното осветлување во ниво на Општина, имамо бенефити денес и ние ќе продолжуваме и во иднина. Конкретниот случај за вториот проект се работи за еден огромен проект, поддржан од Американската амбасада преко УСАИД и Милеу Контакт и со кофинансирање на Општина Терце за фермерите во подобрување на стандардот во овој крај. Деновиве во Општина Терце се спроведува и локална кампања за подигање на свеста кај граѓаните за влијанието на климатските промени. Кампањата ја спроведуваат проектот на УСАИД за општински стратегии за климатски промени, а е замислена да биде од едукативен карактер како вовет во поимот климатски промени. Се презентираше методот на зелена агенда на проектот на УСАИД, кој е партиципативен метод на креирање и имплементирање на локални развојни стратегии и планови со активно вклучување на различни сектори во локалната заедница, каде што се спроведува процесот. Предвидена е на мала локална кампања за запознавање на граѓаните на Општина Терце со климатските промени, што се тие, што представуваат, дали сме свесни од нивните последици, влијанија, како да ги ублажиме и така натака. Општина Терце е заедно во овој проект со Општина Богданци, Општина Кривогаштани и Општина Пехчево. Веќе кампањата почна од Општина Кривогаштани, сега сме во Терце, следуваат Пехчево и Богданци. Ова е всушност најсериозен проект на невладината Центар за едукација и развој од Општина Терце, поддржан од страна на Милиеу Контакт Македонија, како спроведувач на национално ниво.